for Kastner. Neven Kleut od Srbije je nareden. 10. mesto na IKAS v april, potem se naprevaruje in na slovenečka trka v Oslinica. Без некој поголем успех. Невен Клеут во првата серија имаше 45-56 и сега подобар е за 22 стотинки. 45-34 сум. Имаше таму проблеми с Златаров, малко отиде влево. Србија е следна. Марко Марјановиќ, Невен Клеут и Ален Тахировиќ. Второ пласираниот од ИКАС минатиот месец, Марјановиќ, сепак овде не успеа да се наметне и да обезбеди пласман во финалето. Србија беше последна во класичен стил, 12 од 12-те кои стартува. Македонија немаше тим таму, а овде србите 47.02. Второ место.